Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски, а јас сум Јулија Велковска. Айрин замина, но не и опасноста. Председателот Барак Обама предупреди на ризикот од надојдените води во наредните денови, како резултат на ураганот што однесе најмалку 21 живот. Од тие причини објави вонредна ситуација за повеќето сојузни држави долж источниот брег, поток што возможува тие да користат федерални средства за расчистување на последиците и за обнова. Со ова ги започнуваме денешните вести. Ова беше ретко лоша недела за источниот брег на САД. Неколку дена по силниот земјотрес, невообичаен за ова густа населено подрачје, удри Айрин. Председателот Барак Обама предупреди дека опасноста демне и по заминувањето на ураганот. Побара трпеливост додека се врши проценка на штетата, се напомена дека обновата ќе трае со недели, ако не и повеќе. Голем број американци се уште се во опасност од сериозен прекин на електричната енергија и поплави што наредните денови само може да се влошат поради излевање на реките. Сакам луѓето да разберат дека опасноста не минала. Во обяснењето на Айрин загина 21 лице и покрај масовната евакуација на населението и мобилизацијата на федералните, сојузните и локалните власти. Причината е штета на површина од илјадници квадратни километри, поплави, паднати дрвја, уништени домови, преки на електричната енергија, пресечени патишта. Местото Нью Берн во Северна Каролина е едно од најпогодените од поројни дождови, речиси 40 сантиметри. Над 4 милион домови и бизнеси се уште се без електрична енергија. 2400 работници на електричните компании во Вашингтон и околината работат на поправка на мрежата. Жител на Вашингтон, кој ни се представи само со името Леонард, говори за ноќта кога се случи Айрин. Не личеше на големо невреме, но одеднаш старите дабови започнаа да паѓаат на куќите. Се уплашив. Имам две деца, едното 2,5 години, другото 1 година. Ураган или не, некои настани не беа откажани, како свадбата на Сами Милер во Њујорк. Ова е премногу важен ден за да го пропуштам. А во Вилмингтон, Северна Каролина, Кристен Елиот се породи токму кога удри Айрин. На свет донесе прекрасна ќерка. Како да знаев дека ќе се роди токму за невремето, вели Кристен. Остатоците на Айрин треба да се растурат над Канада до понеделник попладне. Малопродажбата во САД во јули пораснала за 0,8%, што е најголем позитивен тренд во период од околу 5 месеци, соопшти владиниот оддел за трговија. Економистите внимателно ја следат потрошувачката, бидејќи на тоа отпаѓаат околу 70% од економската активност во САД. Либиските бунтовници напредуваат кон родниот град на Муамер Гадафи Сирт, додека и натаму трае потрагата по него. Бунтовниците велат дека се на 30 километри од градот и дека ќе го заземат со сила доколку преговорите со племенските лидери за мирно предавање пропаднат. А бунтовничката влада на Либија соопшти дека не планира да го испорача Абдел Басет Ал Меграхи, осуден за бомбашки напад во 1988 на авион на пат за САД над Локерби, Шкотска, при што загинаа 270 лица. Негледани филмови во САД викендов, веќе втора недела води драмата Помош, што се бави со доживување на слогинки од 50-тите. На второ место акцијата Колумбијана со актерката од Аватар Зои Салдана во главната улога. Менувајќи го од корен својот став во мај годинава, Светската здравствена организација објави дека електромагнетските полиња на мобилните телефони може да предизвикаат рак. Меѓународното здружение за бежична телекомуникациона индустрија пак тврди дека нема докази за опасноста, но многумина корисници на телефоните сакаат да дознаат како точно електромагнетските полиња може да наштетат на здравието. Мобилните телефони се насекаде. Светската здравствена организација вели дека најмалку 5 милиони луѓе во светот користат мобилни телефони и дека оние кои најмногу ги користат се во најголема опасност од добивање малигнен мозочен тумор. Многу научници ја поздравија изјавата на СЗО, но некои велат дека не оди доволно далеку за да објасни какво влијание на човековото здравје имаат предавателите и другата бежична опрема. Камила Рид е основач и директор на electromagnetichealth.org, група на активисти што е критична спрема индустријата за мобилни телефони. Таа ги објаснува основите на електромагнетското поле.
Електромагнетното поле е бран со фреквенција. Фреквенцијата може да биде долга или кратка. Тоа е енергија, природен феномен на Земјата, но исто така и модулирана од човештвото за креирање телекомуникацијски спектруми кои се вештачки фреквенции што ги нема во природата и такви на кои нашето тело не е навикнато. Рид вели дека истражувањето на биолошкото влијание на електромагнетските полиња се одвива од 1950-тите. Дел од тоа влијание не е само ракот, туку и други ефекти на живите клетки и нивниот генетски материјал, нивната ДНК. Рид е особено загрижена за зголеменото загадување од електромагнетски полиња во близина на училиштата. Научниците се согласни дека треба да се внимава кога се работи за деца, зашто тие се најранлива група. Доктор Асфок Агарвал е еден од оние кои веруваат во широка лепеза на ефекти. Тој раководи со Центарот за репродуктивна медицина на клиниката во Кливленд. Покажавме дека мажите кои користат мобилен телефон повеќе од 4 часа дневно имаат значително намалување на квалитетот на семената течност. Невронаучникот Нора Волков од Националниот институт за здравје користела магнетна резонанца за проучување на реакцијата на електромагнетски полиња. Студијата покажа дека човечкиот мозок е чувствителен на ефектите на електромагнетна радиација од изложеност на мобилни телефони, кога мобилниот телефон е ставен веднаш за главата. Оваа студија не дошла до заклучок за долгорочен ефект, но таа ја споредува оваа иницијална студија со оние направени пред децении во врска со влијанието на тутунот врз здравјето. А во следната емисија како компанијата Apple го промени начинот на кој комуницира светот. Гледајте утре во Newsflash. Двигател на модерната комуникација. На што се должи успехот на Apple? Што е она што ја издвојува компанијата од другите? Зова утре во Newsflash. Од студиото во Вашингтон го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски, а јас сум Јулија Велковска. Продолжете да не следите и на нашата веб страница glasnaamerika.com и на Facebook. Ви благодарам на вниманието, имате пријатна вечер и гледајте ни утре.